изрекетираа се живо, испокрадуа се што можеа. Нема тендер што не е наместен, нема анекс на договор што не е лажен. Цела Македонија ја претворија во една голема пералница, пералница за пари и пералница на мозоци. Цело време зборуваат за црната транзиција и криминалната приватизација, за тајкуни и олигарси. А како ќе го наречат и овој период и човекот кој само за неколку години ја изгради најголемата приватна болница, ја купи најголемата медиумска куќа со се печатница и со се сите вестници, купи земјоделски комбинат, банка, градежна фирма и уште отвара ресторани. И сосема случајно е прв пријател на фамилијата. Или човекот само купува, а други се вистинските газди. И кој и чиј капитал стои зад најголемата такси компанија и најголемата агенција за обезбедување во земјата. Каде завршија? На чии сметки се уплатија парите? Од криминалниот увоз на струја, од овој актуелниот шверц на нафтени деривати, од 5 пати, 10 пати по скапите споменици, музеи, триумфални капи, градски стадиони. Не критикуваат како ние пред 15 години сме ги решавале фирмите за губари. Па тие веќе 7 години има да решат само 4 за губари во државна собственост. Ги решија ли големите економски експерти, реформатори, ОХИС, ЕМО, Тутунски комбинат Прилеп, Еврокомпозит, ги решија со сите луѓе на улица, без исплатена плата со години и со нови, уште поголеми долгови.